Во јуни годинава, по случајот разбойништво во стан на старицот кој бе одземени неколку илјади евра, беше донесена пресуда по тоа обвинение дека обвинетиот во случајот Славко Даскаловски е виновен и треба да одлежува 10 годишна затворска казна. Денеска пресудата е обжалена бидејќи имале аргументи по кои одбраната се надева дека апелациониот суд ќе ги разгледа и ќе пресуди според законот. Аргументи имаме доста наведено во нашите жалби, не би ги изнесувал сега бидејќи тоа се многу. А од друга страна, мислам дека во еден регуларен процес кој што следи пред апелационниот суд, истите ќе бидат сериозно разгледани и одлучени согласно законот. И очекуваме на законните пресуди. Дека обвинетиот во тоа време ниту бил, ниту можел да биде на местото на настанот, каде што се случи тој настан, разбойништвото на таа стара сирота жена, кој ние, односно мојот штитени, во ниту еден момент ниту можел да учествува во тој настан, ниту пак се најдени биолошки материјали кои упатуваат на тоа дека тој бил на местото на настанот. Ниту описот кој што го даде оштетената не одговара на описот и на обвинетиот. ДНК анализите кои ги извршиле покажувале дека не соодветствуваат со Славко. Не сум виновен, немам апсолутно никаква врска со грабежо. Никаква врска. Бев пред мојата зграда, го соредувавме паркингот на мојата зграда. Мислам, кај што паркираме мојата кола и на моите комши. Зграеше на постапката, не знам, не сум правник, а сум машински инженер. Манипулирана. Старицата е најдоја стара жена, за да му ги украдат парите и уште ја крадат. Главните виновници се на слобода, е тоа. Многу поддржувачи на Славко имаше денеска пред судот. Де сме собрани да му даме подршка на Славко, бидејќи со самото негово апсење, тој беше и осуден. Значи, тотално една дилетантска пресуда, која мислам дека апелација не имаме поверење во судо апелационен во Битола, мислиме дека ќе падне за кратко време. Со моје мислење, тука е некоја спрега, незаконска, меѓутоа ќе излезе на видело вистина. Двајца беа насочени. И полицаец и Славе. Славе во притвор, полицаец на слобода. Тоа. А јас сум тој сведок што бев кај него пред зградата, што растовара пред чакал песок му растовара. Са балето во 8 без 15 бев кај него. До 10 сато бев кај него лично. Заедно бев не. И ме видоа луѓе. Што правиш? Растоварам не чакал за калта да нема кал, чакал растоварам. Фактички Славе беше од 8 сато до 10 со мене таму. А то се десило кај 8 сато. Зошто тој полицајец не ојде притвор како што ојде пријател, другаро, да речам? Што е ова според? Политиска монтажа, по мој. Не може вака. Едни на слобода, едни натре. Кој го прави се? Полицијата кој ќе го прави, јас не ќе го прави. Според одбраната не им било јасно како е дојдено до посочувањето на Славко, кога описот на напаѓачот не одговарал на него, велат тие.